20th anniversary of this resolution can be practically can be assessed through good results in certain areas, but not as good as we would have wished them 20 years ago. Gender equality is more than a human right. I really believe that this is a prerequisite for economic development, for political stability, for peace and security, because we have seen times and again that every time that we would have women or women on the table, the result was more sustainable, the result was better, the result was more consensus-based. And this is why I think we can really talk to people who don't believe in the cause and plead for their rationale, plead for their interest ingrained in getting peace and security. Денес можеме да констатираме дека на национално ниво донесени се извонредни документи, но на локално ниво, особено на граѓанските организации, на жените, на децата, на старите и немоќни лица кои што највеќе страдаат кога имаме немири, тоа треба повеќе да биде имплементирано и да биде пренесувано. Во пракса, покрај резолуцијата 1325, Европската Унија донесе исто така низа декларации со кои што државите членки на Европската Унија и кандидатите за членство мора да преминат кон многу поконкретна примена и употреба на резолуцијата 1325, што значи воспоставување на координатори, родови координатори во мировните мисии и потенцирање на нивната улога при реализирање на мировни мисии, потоа поголема сензитивност на мировните мисии во однос на прашањата од родов аспект при нивното реализирање во реформите на безбедностниот сектор, меѓутоа и подоцна и во градењето на мирот и учеството на жените во градење на мирот. Кога станува збор за промовирање на родовата еднаквост и родовата перспектива, Министерството за одбрана и Армијата на Република Северна Македонија во изминатите години направија исклучителни чекори напред за исполнување на заложбите од агендата за жени, мир и безбедност и пред се исполнување на врските од резолуцијата 1325 жени, мир и безбедност. Резултатите се видливи со тоа што унапредивме, односно од Министерството за одбрана се унапредија од една полковничка во три полковнички, каде што тој број триплираше всушност. Иако бројот е мал, но навистина е напредок. Исто така имаме одредени позиции каде што ги зазема командни позиции каде што ги заземаа жените во армијата, а во Министерството за одбрана веќе може да се пофалиме дека повеќе од половина се жени раководителки на сектори. Недостатак сигурности е свакодневица жена. Зато е неопходно примену резолуција 1325 и њој пратечих резолуција посматрати кроз контекст примене и концепта људске безбиедности, кроз могучност равномерног и равноправног образовања, запошљавања, кроз могучност равноправне примене здравствена и социјална заштите, кроз могучност равноправног руководења свим процесима у држави измеѓу мушкараца и жена, па самим тим и сектора безбиедности. А чини ми се да данашна ситуација у нашој регији тражи и проширење питања која се тичу сигурности не само жена, него свих луѓи, безбиедности, напретка, мира, свега онога што би заправо морало довести до благостање луѓи и што би требало приоритетно да буду циљеви свих влада на овим нашим просторима. Agenda Gruaja Paqja Siguria duhet adresohet në mënyrë gjithëpërfshirëse, shoqëria civile, media, akademia duhet të jenë pjesë e saj. Gjithashtu, çështje të reja si ato të lidhura me klimën dhe sigurinë, me të drejtat e njeriut dhe sigurinë dhe me ekonominë dhe sigurinë duhet të bëhen pjesë e kësaj agjende.